Почитувани, добро дојдовте уште во едно издание на емисијата Пресврт на Слободен печат. Јас сум Дејан Србиновски, јас ќе бидам денешниот ваш водител во тематскиот приказ за кој што верувам дека е важен и сериозен да добие медиумско значење, медиумски простор. Имено повод за денешната емисија се оние хибридни закадни, хибридни војни, кои што се актуелни можеби во Европа и во светот, но се актуелни и во Македонија, но за среќа не во војните институции, туку на интернетот и социјалните медиуми. Во денешното издание на Пресврт ја отвараме темата која ги засега можеби не само медиумите, туку и целото општество, а станува збор токму за оние малициозни онлайн напади врз новинарски платформи, како што напоменав, и нивното влијание врз слободата на информирање. Поводот е последниот случај секако на Инстаграм профилот на нашиот медиум Слободен печат, кој што изминатиот период беше забележан координирани сомнителни активности, односно од нетипични коментари на профили кои што доведе до нагло намалување на видливост на нашите објави на порталот Слободен печат. Сдруженијето на новинари на Македонија поднесе официјални пријави до надлежните институции, но дали овие случувања се чести, како треба да се превенира и што можат институциите, но и новинарската фела да преземат се со овие модерни закани се отстранат. Денеска во студиото на Слободен печат разговараме токму со претседателот на Сдруженијето на новинари на Македонија, господинот Младен Чадиковски. Младен, благодарам за поканата. Добре дојде во Слободен печат и во Пресврт емисија. Благодарам. Слушна можеби најавате и претходно кога се координиравме за твоето или вашето гостување овдека, спомнавме за што ќе зборуваме. Слободен печат е дел на или цел на атак на овие нови хибридни малициозни онлайн напади. Нашиот портал изминатиот период беше атакуван од условно речено лажни профили кои што со нивните коментари и така натаму, да не го должиме, доведоа до намалување на видливоста на Инстаграм профилот. Ова тактика не е новина, меѓутоа Сдруженијето на новинарите веќе презема активности, па еве може на самиот почеток да продискутираме што е ова и како стојат работите во Македонија. Да, со внимателност ја следевме таа ситуација која што вие ја алармиравте преку вашите медиуми. И секако дека според овие првични индиции, она што го гледаме и вие, претпоставувам и ние и вие, значи секој објективен наблюдувач на ситуацијата ќе свати дека ова не личи на изолиран или на спонтан онлайн инцидент кој што се случува заради технички проблеми. Токму тој модел на координирано активирање на голем број на новокреирани профили, на сомнителни профили кои што упатуваат во исто време исти или слични пораки, укажува дека веројатно станува збор за некаков тип на организиран напад со цел прво да се намали, уништи репутацијата на медиумот во кој што работите, а второ, можеби уште поважно, нели, за нив, за тие што сакаат тоа да го направат, да се намали дигиталната видливост на медиумот. Тој така наречен shadow ban, кој што во последно време се јавува како една нова доктрина во светот, и токму заради тоа и го свативме сериозно овој напад и поднесовме пријава до Министерството за внатрешни работи, до секторот за компјутерски криминал практично. Добро. И сега за сега немаме некои нови показатели што тоа значи, што ќе донесе истрагата и на кој начин ќе се изведе, бидејќи секогаш овие истраги се помалку, како да речем, ставени во една друга класа. Друго е кога ќе физички нападнете новинари, кога ќе го фатите напаѓачот. Тука е тоа навистина потешко, сваќаме дека тоа не е лесно, меѓутоа зајакнувањето на капацитетите и на државата, и на медиумите, и на сите треба да биде во функција на сите, за да во иднина спречуваме вакви работи.
Понатаму во нашиот разговор ќе продискутираме какви се состојбите во домашната медиумска сфера со овие проблеми. Изминатиот период имаше shadow ban и некои видни светски медиуми како New York Times, New York Post, меѓутоа не исклучок и Македонија. Па прашањето ми е колку мислите дека зошто е тајмингот, имавме локални избори, зашто е тајмингот сега да се потегне еден ваков напад врз слободен медиум и дали ваквите дигитални напади биле евидентирани досега од ЗНМ? Какви се вашите статистики? Па, како што реков, не е изолиран инцидент, не е прв инцидент и малку само да вратам на ова што и вие го споменавте за Европа и за светот, за да добиеме контекст на зборувањето. Ова некако станува дел од новата глобална доктрина на војување со медиумите. Значи, повеќе не се потребни она зашто постојано се боревме, апелиравме физички напади за да замолчите медиум. Доволно е да имате армија на лажни профили, на ботови, на тролови, преку дигитални манипулации со координирани, планирани активности и може да се случи навистина да се соочите со сериозен притисок. А физичката безбедност повторно да не ви е загрозена. И тоа е нова фронтална линија на притисок што се случува и во Европа и во светот. Извадив дел од податоците кои што ги има во Европа, например во Унгарија и во Словачка, каде што ова прилично зазема поголем замав. Новинарите претрпуваат најчести организирани онлайн кампањи за дискредитација и тоа е дел од овие вакви напади. Во Франција имаме редакциите алармираат дека координирани тролови им ја рушат видливоста. Она што се случи во слободен печат во одредена ситуација. Во САД го споменавте примерот кој што беше значаен и голем дел од квалитетните, големите редакции веќе имаат специјални тимови за дигитална безбедност. Вие не смете да ја оставите на клауд вашата техничка програма за да биде подложна на секаков тип на напади и да мислите дека со една антивирусна или две антивирусни програми ќе ја завршите работата. Затоа велам дека проблемот е голем и може да влијае на медиумската слобода. Според Mapping Media Freedom во 2024 година, значи годинава се уште ги нема податоци, регистрирани биле 359 онлайн напади на новинари во Европа, вклучувајќи вербални напади, смртни закани, хакерски напади и ова што го велиме обиди за намалување на витливоста. И иако по структура 60% од овие биле повеќе вербални напади. Меѓутоа ова е 2024 реален контакт со имале реален контакт. 25-та претпоставувам дека овие бројки веќе ќе бидат поголеми, полоши, бидејќи се таа доктрина за која што збориме и непријателите, условно кажано, ја сваќаат. Така да се вратиме на првото прашање, кој, зошто, како го направил тоа на слободен печат, немам одговор, но јасно е дека во контекст кога има одредени случувања кои што може да влијаат посериозно во општествениот, политичкиот, економскиот живот, секогаш медиумите на овој или иној начин се наоѓаат или се мета на одредени структури. Сега за структурите ние можеме само да погодуваме, меѓутоа никогаш барем од оваа дистанца не можеме да го дадеме точниот одговор. Затоа е потребна многу побрза, понавремена реакција за да може да се детектираат заканувачите. Но овде, господин Чадиковски, се наметнуваат со одговор на вашите прашања уште неколку дилеми. Прво околу оној систем на македонските редакции или медиуми и онлайн платформи, колку може да се дозволат во овие услови на новинарството и такви специализирани тимови кои што ќе бидат одредени само на овие малициозни сајбер закани. Тоа ми е првото подпрашање и каква е перцепцијата на македонските институции, говорам овде не за ЗНМ, него говорам за МВР и за сите оние кои што се вложува изминатиот период, за да помогнат или излезат во пресред да се најде виновникот. Дали земјава ако се уште
сме транзицијска, ако можеме така да кажеме, одвојува доволно или се посветува на ова за нас сериозно прашање? На првото прашање, ако сега се споредуваме со New York Times, навистина е тешко да дадеме одговор што ќе биде задоволителен. Јасно ни е на сите дека македонските редакции ги немаат потребните средства, некогаш работат и на граница на рентабилност или под рентабилност, само и само во функција на граѓанинот и на слободата на говорот. И јасно е дека тие капацитети во македонските медиуми се лимитирани. Меѓутоа, ако сватиме, ако сите заедно сватиме дека новиот тип на закани по слободата на медиумите е во тој сектор, ќе треба да влегуваме во барање начини и обиди за заштита и на новинарите и на медиумите. Јас претпоставувам дека во наредниот период и преку Сдруженијето на новинарите на Македонија ќе се обидеме да ги адресираме дел од овие проблеми кај европските институции, онамо од каде што можеме да се потрудиме да најдеме фондови кои што ќе помогнат во дигитална заштита на македонските медиуми. Иако ова се разбира приказна што звучи убаво, почнува и не можеме да го прецизираме од сега епилогот, меѓутоа дел од насоките во кои што ќе работи ЗНМ во наредниот период дефинитивно ќе биде овој сегмент кој што ќе биде значаен бидејќи тоа е еднакво важен како што се важни и останатите закани по новинарите. Од македонскиот агол, македонските институции, колку вие сте во контакти со меѓународните здруженија и со регионалните, колку е македонските институции не се неми за ваквите проблеми кога ги нагласуваме и ние медиумите, и здруженијата и сето на професионална фела? Ние имаме соработка со дел од институциите на оваа тема. Меѓутоа, таа до сега многу повеќе се одвиваше на овие традиционални напади, би рекол. Секогаш кога ќе пријавиме или кога ќе алармираме конкретно во Министерството за внатрешни работи за онлайн напади, онлайн закани или за ваков тип на закани кои што се случија сега во последниот случај со слободен печат, значи не секогаш имаме задоволителен одговор. Некогаш е тоа, претпоставувам, најчесто е тоа заради капацитетот на оделението што се бави со овие дејности и би рекол дека и резултатите кои што стигнале од нашите пријави во МВР во однос на овие онлайн напади и онлайн закани не може да се мери во добар процент на успешност во последниот период. Некаде има, некаде ќе се направат поголеми напори, ќе успеат да се најдат и заканувачите, и нападјачите, и оние кои што се обидувале да ја загрозат слободата на медиумите или да навредат или на одреден начин да се заканат на одредена новинарка, колешка, најчесто жените новинарки се таму мета на напади. Некогаш тоа успеало, некогаш не успеало, што ни говори дека се потребно е зголемување на капацитетот на овој сектор за да може да одговори и на утре и на ваков тип на напади. Најпосле нема да бидат само медиумите дел од оваа приказна, цел на напади биле и страници на државни институции и ако се сеќавате лани или пред 2 години можеби беше кога падна целиот систем на фондот за здравство и тоа беше една ситуација во која што практично тој хибриден напад беа загрозени личните податоци, информации, а беше загрозено и нормалното функционирање на здравствениот систем во тој момент. Господин Чекдиковски го направи некоја паралела, секогаш сакаме малку да размислуваме надвор од нашите граници. Една Полска, една Белгија, па и Франција не може да се спротистави со хибридни напади од дронови, гледаме дека се уништуваат гасоводи, железнички инфраструктури. Колку домашните, па и медиуми и институции можат, вашите сознанија, редакции се подготвени да ги препознаат овие хибридни напади, истите да ги документираат и со повеќе докази и она реална состојба им понудат помош на институциите во истрагата. Хајде да почнеме од ова последново. Што можеме да направиме? Така е. Практични мерки
на тоа веќе работиме и се надевам во наредниот период ќе излезе, ќе го во некаква форма ќе го дистрибуираме до медиумите. Значи мора да има конкретни алатки, кратки процедури како да се препознае координиран напад. Тоа се насоки за документирање, скриншотови, линкови, времена на податоци. Мора да има директна комуникација со платформите како што е Мета или останатите платформи што генерираат социјални медиуми. Мора да има обука за новинарите и уредниците како да реагираат без паника, без возвратно ширење на конфликт, но со една реакција што ќе ја спречи или ќе ја намали штетноста на действата и политиките. Јас видов во Слободен печат една таква реакција, што беше навистина квалитетна и до некаде тој против напад успеавте да ги вратите вашиот Инстаграм профил на начин на кој што ви беше потребен. Не знам сега каква е ситуацијата. Се уште сме блокирани. Се уште сте целосно? Не сме блокирани, затворен е профилот се со цел да се заштитиме ние механички од ваков тип. Значи, ќе ви треба и реакција со Мета за да можете да... Секако. Добро, секако дека тоа. Сакам да кажам дека овој сегмент, што ние ќе го работиме, во насока на заштита на медиумите, секако дека државата треба да си преземе многу покомплексни мерки во делот на заштита на сите други институции од ваков тип на хибридни напади, бидејќи новата доктрина на војувањето денеска се хибридните напади. Токму така. Сега, уште едно прашање и во интерес на времето од вашите активности, бидејќи ви е малку тајмингот ајде да кажеме комплексен, дали постои опасност, можеме така слободно да се изразиме, за тивко моделирање на јавниот дискурс со ова? Дали се ова показатели за некакви цензури, можеме да кажеме, на дебатата и на критиките на она што се случува во општеството, или пак ова е, да кажеме, само еден процес од овие нови текови кои што ги гледаме на западот? Како го гледате ова? Ние секогаш треба така да размислуваме. Треба така да размислуваме за да бидеме спремни за да одговориме на ваквата можност на замолчување. Како што рековме, не можеме да бидеме сигурни да тврдиме дека една, друга, трета политичка, бизнис или не знам каква структура стои за ваков тип на настани, се додека немаме докази за тоа. Меѓутоа, мораме да претпоставиме дека крајната цел може да биде замолчувањето на слободниот говор. Токму поради тоа, велам дека треба во координирана акција медиумите, ЗНМ и институциите да најдат начини како да направат отпор кон ваквиот можен притисок што би можел да има влијанија и во наредниот период, не само врз вашата редакција, врз сите редакции во земјата, бидејќи и самите знаеме дека публиката, голем дел од публиката дефинитивно е социјалните медиуми, овие нови вештини. Уште едно сосем кратко прашање на крајот. Сведоци сме дека ЗНМ има зголеми активности токму во обука на новинари и пракси за заштита и од дискриминација и слобода на говор, меѓутоа и овие малициозни онлайн напади. Па прашањето е следствено што во овој случај ја креира и безбедноста за медиумите, што ЗНМ како здружение може да направи во периодот што следи ако овие состојби се повторуваат? Кои чекори планирате, размислувате да ги спроведете? Тоа што веднаш сакаме да го направиме е прво да воспоставиме директна комуникација со секторите кои што во Министерството за внатрешни работи и во обвинителството кои што можат имат повеќе знаења за справување со ваков тип на хибридни напади и закани. Но тоа е само еден практичен, прв чекор што треба да го направиме. Второто секако треба да биде многу поголема обука на новинарите и на редакциите пред се и на медиумите како да се справуваат со вакви напади доколку дојдат и уште подобро како да ги спречат претходно, односно како превентивно да ги спречиме нападите да не можат да ја намалат нашата видливост на социјалните мрежи, бидејќи најголемиот дел од публиката доаѓа оттаму. Третата комуникација веројатно треба и мора да биде во корелација со европските институции кои што се за ова одговорни, а тука можеме да работиме преку нашиот партнер, тоа е Европската федерација на новинари, кои што исто така веќе се занимаваат со овие
прашања на ниво на Европа, бидејќи како што рековме, новата доктрина, новите технологии, се тоа на што се случува, налага да се менуваме во од. Тоа значи дека ќе се менуваат новинарите, а треба да се менуваат и начините на делување на новинарските организации во насока на поголема заштита во овој сегмент кој што сега го зборуваме. Господине Челиковски, ви благодарам што бевте гостин во Слободен печат и во емисијата Пресврт. Се надевам дека малку појаснивме на нашите гледачи зошто сме shadow бановани, односно не намалена видливоста на медиумите, какви се состојбите моментално на терен и што треба, на каде целиме ние како седма сила или професионалци, на каде целиме како треба да размислуваме за овие несекојдневни работи кои што верувам дека во иднина повеќе ќе се случува. Ви благодарам уште еднаш што бевте гостин. Благодарам на поканата. Почитувани, тоа беше Младен Чадиковски, новинар пред се и председател на Сдруженијето на новинарите на Македонија, со кого продискутираме за оној проблем кој што сме сведоци или па жртви порталот на Слободен печат со намалувањето на видливоста, неговата видливост на социјалните медии токму како еден хибриден напад кој што засега институциите, меѓутоа и ние како медиум се трудиме да го заобиколиме, односно да го решиме овој проблем. Се надевам дека бевме интересни. На вас ви препорачувам да го читате порталот Слободен печат и да гледате емисијата Пресврт. Ви благодарам за вниманието.